по неподготвеноста за прифаќање на нашата понуда, земјата за прв пат да добие консензуален претседател. По сеопфатните анализи на состојбите и по широко елаборирање на јавноста во врска со можноста Македонија да добие консензуален претседател, особено по неподготвеноста на македонскиот политички блок да ја прифати нашата понуда, ДУИ го одлучи следното. Под еден, да не учествува со свој кандидат на следните претседателски избори, да ги повика Албанците да не поддржат ниту еден кандидат и со тоа да дадат лажен легитимитет на идниот претседател, но истовремено да води активна кампања за промоција на концептот за консензуален претседател, се до нејзина конечна реализација. Под два, парламентарната група на ДУИ да поднесе иницијатива за распуштање на Собранието и под три, да се организираат предвремени парламентарни избори. ДУИ смета дека Македонија, како земја со демократија во развој, има потреба од донесување на одлуки по принципи на широки и сеопфатни консултации, суштински дијалог за значајните теми и за политички и етнички консензус.